работи за микропредпријатија кои што од големо значење ќе им биде поттикнувањето и размената меѓу двете земји. Тие обично се сведуваат на еден, двајца, тројца вработени и се што би можело да им придонесе за, нели, соработка со другата страна би можело навистина да биде предмет на голем развој, на напредок, на унапредување на бизнисите што ги работат. Probleme shumë të mëdha me informacionin, me regjistrimin e biznesit, legjislacioni fiskal, pra gjithë kjo ombrellë e madhe pyetjesh që vjen kur ato vinë në trajnim, zgjidhet dhe i lehtësohet përmjet trajnimeve me ekspert ligjor, gjithashtu me asistencë teknike. Некое моје мислење, мислам дека оваа средба ќе придонесе за меѓусобна соработка меѓу нас со жените од Албанија и за производите да се пласираат на албанскиот пазар. Мислам дека има простор за соработка, бидејќи има некои што нашите производи би им биле потребни и би им биле од корист. Kam pas shumë, kam sur shumë për këti biznes edhe me gratë e shtetit tjetër, Shqipëris, edhe mendojmë të bashkunoj me njërën për tine, të me një butik të kena veshje tradicionale edhe moderne, në të njëjtin vend. Mendojmë të aprovojmë edhe këtë.